Еве го и нашиот денешен поздрав од Алфа Ординација. Поздрав од мене и од екипата која што работи на емисијата, со која што секојдневно се сретнуваме заедно во 12 часот. Зборуваме за различни здравствени проблеми, при тоа преку нашите разговори искрено веруваме дека помагаме во одредени решавања на проблемите со кои што се соочувате, помакар тоа биле совети и препораки кои што ги добивате од докторите, нашите секојдневни соговорници. Денес одбравме да зборуваме на тема која што исто така представува често здравствено заболување, со оглед на тоа што секојдневно се зголемува бројот на граѓани кои што имаат проблем со рбетниот столб, болест позната како спондилоза, е болест која што во денешно време се јавува и кај младите и кај повозрасните лица. За спондилозата се вели дека е и болест на компјутерскиот човек, односно на граѓаните кои што имаат работно место каде што почесто треба да бидат во седечка положба и токму ова заболување ги напаѓа тие граѓани кои што се на некој начин административни работници или оние со таква работна позиција. Доколку се соочувате со проблемот спондилоза или имате почесто болки во вратот и во грбот, денес ќе зборуваме за причините, симптомите, третманот на лекување како и воспоставувањето на дијагнозата, но и оно што е важно кога станува збор за превенцијата. Што би можеле да направиме за да се спречи болката која што подоцна се чувствува и што е оно што треба да го знаете за спондилозата. Како против болките во вратот и грбот или како против спондилозата. Тоа е нашата денешна тема на која што денес зборуваме, а на почетокот еден краток вовед во темата, потоа повторно во Алфа Ординација. Линиите се отворени за вашите прашања. Вратна спондилоза представува хронична, прогресивна дегенерација на вратните пршлени, посебно на меѓупршленските дискови, кои го притискаат рбетниот мозок, корените на нирвите, како и крвните садови кои минуваат низ нив. Наведената состојба доведува до чувство на замаглување, несвестица, чести болки во главата со чувство на шарење во потилокот на главата. При враќање на главата во нормална положба, тешината брзо престанува. Ваквите симптоми се карактеристични и последица се на неправилно држење на главата, како и на следниот фактор. Болните со вратна спондилоза се многу чувствителни на повреди, бидејќи движењето на вратот и главата на нив им се ограничени. Долготрени добри ефекти се постигнуваат со пливање, јога и контролирани вежби и стручен надзор. Посебно внимание треба да се обрне на перницата за спиење, која што треба да се прилагоди така што спиењето максимално ќе растирати вратната мускулатура. Оперативното лекување е неопходно само доколку имате симптоми на болка и слабост во рацете и отежнато одење. Цервикалната вратна спондилоза е чест проблем, особено кај постарите лица. Неофицијално се смета дека околу 25% од луѓето на 40 годишна возраст, 50% од луѓето на возраст од 40 до 60 години и 85% од луѓето над 60 години имаат дегенеративни промени на интервертебралниот диск и може да искусат симптоми на вратна спондилоза. Покрај возраста, што е примарен фактор за појава на вратна спондилоза, други ризик фактори се намалена физичка активност, зголемена телесна тежина, претходни повреди на вратот и рбтот, претходна операција на вратот и рбтот, често носење и кревање на тежок товар. Симптомите и знаците кои што најчесто може да се манифестираат се болка и вкочанетост на вратот, болка и вкочанетост на рамената, ограничени движење на вратот, вртоглавиците, главоболките. На што укажуваат болките во вратот и грбот, како против спондилозата? Тоа е денешната тема, а мој денешен соговорник е доктор Аница Хаджипетрушева Јанкиевиќ, специјалист по физикална медицина и рехабилитација од Аџибаден Цестина. Добар ден за вас, докторке, добро дојдовте во Алфа Ординација. Имав еден краток вовед во најавата, при тоа и воведниот прилог кој што секојдневно го имаме на темата и веќе гледачите знаат дека зборуваме за спондилозата, особено за болките во вратот и во грбот кои што се навистина чести. Но ќе објасниме што точно представува спондилозата и како настанува. Во најавата беше убаво објаснето дека спондилозата представува дегенеративно заболување, што значи заболување кое што се јавува со старењето на телото. Или старее целото тело, старее и мускулоскелетниот систем. И спондилозата најнапред започнува како таложење на остеофити или народски кажано шилци, кои што се наоѓаат на рабовите на
пршленските тела и при тоа создаваат нешто поголемо триење помеѓу коскениот и мускулно-коскениот, односно лигаментарниот апарат, од она што е нормално и потребно. За жал, статистиката, напоминавте и во најавата, кажува дека спондилозата, иако е старечка болест, да ја кажеме, порано се појавувала некаде после 50-та година од животот. Во денешно време се појавува во период некаде од 40-та година во животот, меѓутоа неретко се повеќе и повеќе сретнуваме спорадични пациенти кај кои што ја имаме и од 25-та, 30-та година од животот. Сето тоа е последица на лошата физичка активност или неактивност, уште може да ја наречеме, и лошата позиција на телото и едноставно компјутеризацијата на целиот систем. Значи, рековме, тоа е дегенеративно заболување, кое што почнува со тоата ложење на тие рабни остеофити. Меѓутоа, тоа е само почетокот на целиот процес на старење кој што се јавува на рбетниот столб. Покрај тоа што нели се јавуваат овие остеофитчиња кои што сметаат, односно шилчиња кои што сметаат во однос на правилната инервацијата на околното мускулно и нервно на околното мускулно ткиво, следниот степен е дека просторот помеѓу пршленските тела се намалува и оние дискови, интервертебрални дискови кои што служат за да го амортизираат движењето и да ја обезбедат добрата подвижност на рбетниот столб, веќе почнува да се намалува тој простор. Тие прстенчиња што се наоѓаат околу таа желатинозна маса која што ни е амортизер, да ја кажеме, стануваат се поригидни и поригидни, почнуваат да пукаат, па како следен степен веќе почнува покрај спондилозата да се јавува и хернијација, односно дискус хернија, која што може да биде од повеќе степени. Сето ова се јавува најмногу на вратниот и на лумбалниот дел на рбетниот столб, иако не можеме да кажеме дека торакалниот, односно градниот дел е изоставен, меѓутоа заради неговата помала подвижност во однос на целиот обем на движење на рбетниот столб, не секогаш можеме да кажеме дека тој е главниот причинител толку што ни пречи во секојдневното живење. Најчесто се чувствуваат тегобите или во вратот и по должина на рацете, или во лумбалниот дел, односно кичмата доле и по должина на нозете. Така, што значи дека спондилозата може да се подели на три типови, а тоа е вратната или цервикалната, потоа градната или торакалната, и лумбалната, она која што збориме дека најчесто покрај цервикалната и се чувствуваат и болките во крвот. Она што се однесува до причините за појавување и ризик факторите. Кои се ризик факторите за спондилозата? Ризик фактори. Најнапред е физичката неактивност. Долгото седење пред компјутер, уште од мала возраст. Значи, коренот на појавувањето се порано и порано на спондилозата си го влечеме уште од детска возраст. Заради тоа што уште децата во денешно време се навикнати дека треба да седат пред телевизор, со таблет во раце, со мобилен телефон и целата таа неправилна положба на телото. И на училиште кога седат. И на училиште кога седат, да. Целата таа неправилна положба на телото доведува да не се развива убаво грбната мускулатура и при тоа немаме правилен став на телото, кој што ќе овозможи и правилно оптеретување на целиот рбетен столб. Тоа неправилно седење и неправилен однос кон нашето тело продолжува и во понатамошната возраст, меѓутоа заради тие несоодветни оптеретувања на рбетниот столб почнуваат нели во порана возраст да се јавуваат тие остеофитчиња кои што почнуваат да сметаат. Мускулатурата се повеќе и повеќе слабее. Ние се повеќе и повеќе ја тераме да биде во одредена принудна положба која што не е физиолошка и тука имаме борба помеѓу мускулниот и скелетниот систем и нормално почнуваат да се јавуваат тегобите и болките заради долго седење, заради неправилна положба, заради мала физичка активација, од типот сакаме да подигнеме нешто па ќе почне да не боли
боли кичмата, па ќе почнат да болат нозете, или сакаме да поработиме нешто, или одеднаш физички ќе се активираме, па почнуваат да се јавуваат некои непријатни тегоби кои што не поминуваат со обичен парацетамол, и веќе тогаш се добиваме знак дека имаме некакво посуштински проблем кој што смета во однос на функционирањето. Имаме гледач пред да продолжиме во контекст на ова прашање. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Ало. Ве слушаме. Добар ден. Поздрав до вас и до докторката. Јас сум од Кочани се јавувам. Имам 34 години. Добро. И имам болки во кичмата. Мислам, темата не е таа што јас сакав да разговарам, меѓутоа имам дискус хернија. Болки имам во грбот, во половината, и се јавуваат и во нозете, во раците, трпнење на нозете и раците. Имам исто цисти на рбетот. Што има господите на рбетот? Се извинувам, што имате на рбетот? Ако може малку погласно. Цисти. Јас не ве разбирам, а уште еднаш ќе ве замолам. Цисти имам на рбетот. Цисти. Добро. И ми се јавува проблем, не можам да се движам, не можам да седам. Имам многу болки, сум била на ортопед, на невролог, ми предлагаат операција, меѓутоа не сум баш сигурна за операција, мислам дека е ризична и не знам. Цистите се на коскениот дел или цистите се во самиот рбетен столб? Цистите кои што ви ги нашле се во коскениот дел или се во рбетниот канал? Во рбетниот канал. Добро. Имам 3 цисти и сега не знам што понатаму, не знам дали да прифатам операција, дали како да се лечам, како да не знам. Добро. Тоа беше. Ви благодариме за јавувањето, ве слушнете го одговорот, иако може би да, малку е покомплексно прашањето кај состојбата кај госпоѓата. Има и дискус хернија, меѓутоа има и цисти кои што рече дека се во рбетниот канал, и тој представуваат механички притисок, процес кој што врши механички притисок врз самиот рбетен столб. Воколку во случаев и цистите и хернијацијата е операбилна, имаме фактор кој што е механички и мора да се отстрани. Воколку не помогнале медикаментозна терапија, не помогнале физикални терапии, тогаш веќе, ако е операбилно, паметно е да се изврши хируршки зафат, што ќе се отстранит притисокот и ќе се олесни. Многу е лошо ако им речеме на пациентите дека да, ќе ве оперирам и се ќе ви помине, меѓутоа воколку хирургот смета дека со тој хируршки зафат ќе се олесни барем 30, 40 па и до 50% функционирањето на пациентот, тогаш да, треба да се прифати хируршката интервенција. Да го слушнеме следното прашање. Добар ден. Добар ден, на прашање ако може. Да, може, повелете. Јас сум засегнат со стафилококата, таа што викаат на болничка бактерија. Кога би можело да направите една таква емисија во врска како се лечи? Е тешко да најдете некој доктор. Јас не ве разбрав само на која тема? Стафилокока. Стафило. Добро, ќе запишеме. Или болничка бактерија што викаат, таа се фаќа највише во болница. Добро, ви благодарам за предлогот. Сигурно ќе задоволен ако најдете доктор за. Да. Сигурно во иднина ќе обработиме и таа тема, секогаш сме отворени за вашите предлози, за она што сакате да го слушнете. Таа е вака честа болничка бактерија, затоа се јавува. Така, да. Ви благодарам за јавувањето и за предлогот. Останете со нашата програма и останете со Алфа Ординација. Во некои од следните изданија тоа сигурно ќе го обработиме и ќе го земеме во предвид. Дали конкретно за бактеријата или за тема која што ја уфаќа истата, ќе ги добиете информациите кои што ви се потребни.
Стигнавме кај ризик факторите, односно зборувавме за ризик факторите и веќе навлегавме во симптомите. Главниот симптом е кој што се чувствува е нормално болката. Болката. Но кои други би можеле да ги издвоиме? Болката веројатно кога ќе дојде до степен дека веќе мора да се посети не поминува со апче. Да, и дека станува збор за нешто посериозно, но би било добро кога првичните симптоми, доколку може да се осетат во зависност од тоа кои се, да се препознаат. Значи, симптометологијата зависи во однос на она во кој дел се развива спондилозата, дали е тоа вратна или лумбална, односно во кичмениот дел, така се развиваат и симптомите. Вратната спондилоза може да даде симптоматологија најчесто и најпрво како болка и вкочанетост во вратот, која што е симетрична, значи од двете страни на вратот, меѓутоа едната или другата се поизразени. Болка која што и вкочанетост која што се јавува помеѓу плешките, односно параскапуларно, може да се јави како тегоби, односно болки кои што одат како струја по рацете. Тоа се случува заради тоа што остеофитот врши некаков притисок во самиот нерв, може обостранно, може или само на едната рака и може да се јави, односно следен кон што се јавува, што е знак дека веќе нервот подолго пати, и трнење во шаката, во дланката. Најнапред тоа трнење го опишуваат како кога ќе ја потпирате раката, па нели вие утрната подолго време, меѓутоа тоа и во секоја положба и без механички притисок постојано се јавува. Меѓутоа најчесто трнењето не е во целата шака, туку се или последните 2 прста од шаката или првите 3 прста во шаката. Веќе тоа и трнење кое што не поминува со промена на положбата, ние е знак дека веќе нешто сериозно се случува во процесот на инервација на горните екстремитети и дека треба нешто посериозно да се превземе. Велиме дека најчесто додека ја имаме болката е среќен симптом. Значи болката не алармира дека треба да направиме нешто, да превземеме за да не боли. Во оној момент кога веќе болката ќе стане тапа, така се опишува, не е остра пулсирачка, туку е тапа болка. Ги имаме се повеќе тие сензитивни парестези, односно трнења, и чувствуваме слабост дека раката веќе не е способна онолку колку што била, односно тие моторички испади, е тогаш е веќе момент кога сериозно имаме засегнување на нервот и дека треба веќе многу посериозно да се занимаваме со нашето здравје. Тоа е во однос на вратниот дел. Неретко во последно време се јавуваат и пациенти кои што немаат такви невролошки симптоми во однос на горните екстремитети кога е во прашање вратната спондилоза, туку имаат проблеми во однос на тензични стегачки главоболки и вртоглавици, кои што се особено зависни од положбата на главата. Мало помрднување на вратот и се јавуваат вртоглавици. Тоа е заради долготрајниот спазам, односно заради долготрајната стегната мускулатура и при тоа се јавува слаба циркулација нагоре кон мозокот и заради тоа се јавува таа мозочна исхемија, односно со знаци на баш тензични, јаки, интензивни, непријатни главоболки и вртоглавици кои понекогаш дури оневозможуваат да се функционира нормално. И не поминуваат со апче за глава. Не поминуваат со апче за глава или дејството на медикаментот трае многу кратко. Значи саат-два, меѓутоа не повторно се појавува и се засилува, така да тоа апсолутно не е решение. Так, да го слушнеме следното прашање. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Сакам да ве поздравам. Поздрав и до вас. Фала. Јас имам спондилоза, вратна спондилоза. Добро. Немам болки многу, ама вртоглавици имам многу. Што да правам во тој однос? Вртоглавиците кои што сега ги спомнавме. Вртоглавиците, да. Тоа сигурно е во третманот на лекување, но ќе одговориме на обично воколку се тие вакви константни и непријатни оневозможуваат, неколку дена се дава миорелаксант, односно лекови кои што ќе опуштат малце мускулатурата, потоа се оди на физикална
терапија со која што и ќе се обезболи и ќе се опушти комплетно мускулатурата, да не е во таков грч и спазам. И на крајот на терапијата секогаш се дава обука на соодветни вежби кои што служат за истегање и тонизирање на вратната и мускулатура и рамениот појас, со тоа што таа ќе биде постојано активна, добро тонизирана, нема да се дозволи повторно да биде во таков грч и ќе се овозможи соодветна циркулација. Бидејќи спомнавме во еден од ризик факторите дека е недоволната физичка активност, во продолжение ќе позборуваме колку физичката активност или во колкава мера може да помогне во исчезнување на тие болки и на подобрување на состојбата, но пред да продолжиме за тоа имаме гледач ми јавува. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас и до докторката. Редовно гледам и многу сум задоволен. Мислам дека оваа акција што преземавте со повеќе лекари, специјалисти на многу високо ниво и ви честитам за оваа идеја. Ви благодарам. Сакам докторката да ја прашам. Значи, јас сум 62 години и пред 2 месеца почнав болки во грбот. Значи, негдека на средината, испод плешката, не преку цел ден, него наизменично, например, на едно 6-7 сата, ама многу оштра болка, јака, дури и во спиење. И тоа се пренесува, до сега не сум имал таква, дали од времето или не знам, али почнува почесто да ме боли, временски се покачува. Ако било на 5 минути, сега иде на 10, 15 и после пак ќе се изгуби. Не знам од каде е таа болка во грбот, значи велам само позади, негдека на средината. И ве молам, ако сакате да ми отприлика да ми кажете или како, што, какво мислење е вашето, од каде доаѓа таа болка. Добра. Благодарам многу. Ви благодарам за јавањето и продолжете понатаму да не следите. Значи, со оглед на возраста на пациентот и со оглед на тоа дека се јавува, како што рече, бодежна, остра болка во средината на грбот, секогаш најнапред во оваа возраст на луѓето исклучуваме било каква кардиолошко заболување, односно проблем од кардиолошка природа. Значи, не би било на одмет да се посети и кардиолог, воколку се исклучи дека се е во ред, тогаш се прави еден обичен рентген на торакалниот, цервико-торакалниот дел, да се види дали точно е, понекогаш може да има спондилофити на торакалниот дел кој што ќе даде оваква болка. Меѓутоа, пак ќе повторам, со оглед на возраста, секогаш најнапред исклучуваме било каква кардиолошка природа на За да се продолжи понатамошното третирање на болката или на одредено заболување, доколку постои, треба подетални исследувања, да. Се спомена физичката активност, недоволната физичка активност и кај младите, па и кај повозрастните лица кои што треба да бидат пораздвижени, особено заради ваквите заболувања, може да представува и еден од проблемите поради кои што се појавува ова заболување. Колку физичката активност, односно колку време треба во текот на една недела или месечно да се биде физички активен за да може да помогне во намалување на болките или спречување на некој начин? Дозираната физичка активност, затоа што имаме динамичен начин на живот, е неопходна. Не можеме да кажеме колку пати неделно. Значи, физичката активност треба да биде секојдневна застапена и особено наутро. Вежбањето после работното време не е нешто што е помага, меѓутоа не е толку делотворно како утринското вежбање. Треба да добиеме една навика да вежбаме наутро. Значи, после станување да се направат оние, ако се сеќавате од физичко вежби за истегање, е нешто што е изгубено во денешно време. Значи, оние вежби за истегање кои што ни заземаат некои си 15 на минути наутро, многу повеќе ќе помогнат отколку саат време вежбање во теретана или било што после работа. Тој момент на физичка активност или утринско пешачење, тој момент на физичка активност кога мускулатурата е одморена, многу повеќе помага за да се задржи правилната состојба на рбетниот столб и на целиот мускулоскелетен систем од интензивните тежински оптеретувања. Воколку нели немаме таа можност, секако не е на одмет барем 2 до 3 пати неделно да се има вежбање од типот на јога, пилатес, пливање, значи
вежби кои што повторно вршат и стегање и тонизирање, односно јакнење на мускулатурата, меѓутоа при тоа да нема големо тежинско оптеретување. Значи, сите оние вежби во теретана со големи тежини се апсолутно контраиндицирани кога би ги гледале во однос на долгорочно, во однос на еден подолг период на нашето тело. Затоа што секогаш после такво интензивно тежинско оптеретување има последици после одреден период. Ја споминавме и главоболката која што може да се јави како последица на спондилозата, а токму овие вежби за истегнување се еден од начините како можеме да си помогнеме против таа главоболка, бидејќи како што споминавме апчињата не помагаат во тој случај. Да. И не е убаво да се навикнуваме на нив. Да, тие се неколку 15-тина вежби, соодветни терапевтски, односно медицински вежби, кои што служат за соодветно истегнување на вратната мускулатура и рамениот појас, затоа што тие одат заедно во однос на анатомскиот дел и многу помагаат и во подобрување на циркулацијата општо во целиот тој цервикоцефаличен, односно дел, така да апсолутно пожелно е кога ќе почнат полека оние постепени главоболки да се почне барем малку со такво истегање и вежбање за да се подобри циркулацијата и да се олеснат тегобите. Така. Денеска зборуваме општо за спондилозата, но и ете спомнуваме некои покарактеристични работи кои што треба да се знаат за вратната и цервикалната, торакалната и лумбалната. И сега кога станува збор за одделни или подетални карактеристики на вратната спондилоза, на онаа која што споминавме се чувствуваат кај што се чувствуваат болките во грбот или лумбалната, што е нешто карактеристично оние кои што се соочуваат или пак доколку во иднина потенцијалните пациенти кои што ќе се соочат со ваквата спондилоза би требало да го знаат како карактеристика за овие типови на спондилоза. Тука ќе застанам, бидејќи имаме гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Се јавувам од Тетово гледач. Јас имам дискус хернија исто, повеќе години. Сакам нешто докторката да ми објасни за бања лечењето во бањи и нешто за исхраната, дали влијае и колку и што. Например, што знам што треба да јадеме, да не јадеме. Во врска со тоа сакам да знам нешто повеќе. Добро. Дискусија. Јас сум бил у бања една во Бугарија и тоа имало влијание во целото психичка и физичка состојба. Добро, го разбавме вашето прашање. Благодарам за јавувањето. Дискусхернија друга тема, но поврзана со спондилозата, веќе одговориме. Да, бањското лекување во не е акутна формата. Значи, при акутна форма, при силни болки, топлите бањски води и не делуваат многу пријатно при таков акутен воспалителен процес. Меѓутоа, веќе во оние хронични процеси на дискус хернија, апсолутно препорачано бањското лекување, особено пливањето и вежбите во води кои што имаат неутрална температура. Многу помагаат во однос на тој дел. Помагаат и оние екстензии кои што, како што спомна пациентот, во Бугарија бил најверојатно и има одредени подводни екстензии за олеснување на тегобите, меѓутоа во однос на исхраната не можеме да кажеме дека треба нешто повеќе или нешто помалку да се јаде. Апсолутно треба да се има умерена исхрана, разновидна, меѓутоа да може да се има еутрофична тело, односно да не биде прекумерна телесна тежина која со мускулатура која што е млитава, која додатно ќе го оптеретува рбетниот столб и ќе ги зголемува тегобите. Застанавме кај одредените карактеристики на цервикална и лумбална. За цервикалната веќе нели напоминавме дека тегобите се во однос на главоболки, вртоглавици или тегоби кои што се однесуваат кон ширење на болката кон рацете и трпнење кон рацете и слабост. Лумбалната, бидејќи од лумбалниот дел се инервираат нозете, почнува прво како вкочањето и болка во
кичмата, која што невозможува он што сме можеле до пред некој ден да го направиме. Наведнување, исправање, лесно врзување на чевли, лесно облекување на чорапи, веќе да ни се лимитирани и овдека почнуваат заради инервацијата, воколку е притиснат нерв, да се јавуваат болки како струја по нозете или како константна болка која што оди надоле по нозете се до стопалата, болки кои што се и тегоби кои што се во облик на грчеви по мускулатурата по било каква мала активација, односно кратко пешачење или кратко стоење на едно место, јавување на трнење во нозете, особено во делот на табаните и прстите, и обично се дава податокот дека табанот ми е како ѓон. Него имам истото чувство како што сум го имала до скоро, или на двете нозе не е истото чувство, значи не значи дека секогаш мора да се јавува билатерално, односно на двете страни, туку може да се јави и најчесто се јавува унилатерално на едната страна, едната нога. Потоа, и пак ќе кажам, ова е се среќниот момент додека не боли, додека имаме нешто што забележуваме, што постојано не алармира дека нешто не е во ред. Следниот момент е дека се јавува слабење на мускулатурата на ногата и се јавува одредена нефункционалност, односно отежнатост во подвижноста на стопалото, што ни е знак дека апсолутно има поголем притисок на нервот, кој што треба да се доиследи и да се отстрани заради тоа што на тој начин само допринесуваме да нервот подолго пати и потешко го рехабилитираме отколку ако го оставиме така. Ни остана диагнозата, третманот на лекување како и превенцијата, тоа во вториот дел од Алфа ординација, а во моментов ќе ги проследиме вестите во минута, краток блок реклами, а потоа се враќаме на истата тема. Останете со нас. Продолжуваме со Алфа ординација, наша денешна тема, како што можевте да слушнете и да погледнете, на што укажуваат болките во вратот и грбот и како против спондилозата. На оваа тема зборувам со доктор Аница Хаџипетрушева Јанкиевиќ, специјалист по физикална медицина и рехабилитација. Зборувавме за симптомите, причините, објаснивте што е представува спондилозата и како настанува, како се манифестира. Додевме во делот на дијагностицирање како и третман на лекување и превенција, можеби оној најважен дел за оние кои што се соочуваат со ваквото заболување. Тука сме токму за тие и оние кои што има да ни постават прашање. Веќе имаме гледач. Добар ден. Ивана. Добар ден. Ваша редовна гледачка. Поздрав докторката. Преди малку се уклучив, бев спречана. Ќе поставам едно прашање во име на мојата керка која е на работа, за која сум многу секирана. Имено она имаше болки во кичмата и отиде направи магнетна резонанса. Истата докторке покажа дорзомедијална протрузија на ниво L4, L5 и S1. Лесен притисок на каудата и пишува не прави стеноза. Тоа е добриот знак. Да, од прилика, зашто јас на нејзина возраст сум оперирана од дискус хернија на 4 и 5 пршлен. Има две мали хернии кај нејзе. Што ми е прашањето? Значи, почнува да не е во состојба, 2,5 годишно детенце има, не може врачи да го дигне, почна да пешачи, а има поприлична килажа, морам тоа да го напомнам. Молам да ме посоветувате, ќе биде пренесено колку е тоа похитно потребна физикална терапија, каква терапија и каде да оди на таја. Не сум јас многу за во козле, меѓутоа како би ме посоветувале вие. Благодарам на одговорот. Благодарам за вниманието. Дискус хернијата, рековме, како и спондилозата, се повеќе се јавува кај помладите луѓе. Особено што го спуѓате има и малку
поголема телесна тежина, уште поголемо оптеретување, што има детенце кое што постојано нели сака да биде во раце и тоа е додатно оптеретување, едноставно е во еден круг кој што не ја дозволува едноставно да функционира, односно да го реши проблемот. Дека е потребна физикална за да се смири симптоматологијата, каква е симптоматологијата точно, нели, не кажа господјата, меѓутоа да се смири симптоматологијата апсолутно е потребно, за да се види дали е свежа хернијација или од постар степен може да се направи, или во односно на магнетната резонанца што ја има, можно е да се направи и лумбална екстензија. Тоа се апарати кои што предизвикуваат дозирано компјутерско истегнување на меѓупршленските тела, со кои што се ослободува притиснатиот нерв и се намалуваат тегобите и потоа се преминува на едукација за соодветни вежби кои што ќе засврстат грбната, стомачната мускулатура и ќе го овозможат оној појас природен што го држи кичмениот дел, лумбалниот дел од ребетниот столб стабилно да функционира и при тоа да нема прогресија на болеста. Не можеме да кажеме дека ќе ја излечиме дискус хернијата или ќе ја излечиме спондилозата, можеме да кажеме само дека ќе ги олесниме тегобите и ќе ја спречиме прогресијата на болеста. Така, да го слушнеме следното прашање. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Поздрав многу до емисијата што ја водите и до докторката. Поздрав и до вас. И сакам да поставам едно прашање, пошто долги години имам проблеми со вратот ме болки и лево и десно, вака од илот надоле према рамењата. Идам на терапија, взимам лекарство, меѓутоа еве и сега во моментот чувствувам така не многу јаки болки, ама редовно чувствувам болки. Се снимав, имам тоа остеопенија, како речиво диагноза. И што да направам сега, долги години тоа го чувствувам во тие болки во вратот и каква терапија би можела да ми помогне, пошто не е брзо да речеме сега да почнало, него со години, уназад можда и 20 години такви проблеми имам со вратот. Во една прилика ми се лоши, така се изгубив, да речеме едно 20 на минути бев без сознание. Бев на прегледи, контроли, напред све во ред, бев на тоа компјутерско снимање, на тоа друго таму не здраво беше. Све во ред, а јас имам проблеми редовно со вратот. Добро. Да го слушаме одговорот. Хроничен проблем, нели? Што се повлекува со години. Покрај физикалните терапии, пак ќе напоменам, не е завршена една физикална терапија ако не сме го едуцирале пациентот како да си само помогне понатаму, односно како правилно да изведува вежби кои што ќе спречат или ќе го намалат процентот на појавување на тегобите. Секогаш рехабилитацијата завршува со соодветна едукација на пациентот како и што вежби, кои вежби смее да ги прави и тие најчесто им даваме совет да ги прават наутро, затоа што тогаш, ви кажав, или одморена мускулатурата и може многу поубаво да се извежба, да се истегне, да се тонизира и при тоа да биде поделотворно за да не се повторуваат тегобите. Да. А бидејќи се повторуваат во конкретниот случај, значи дека нешто не е како што треба. Да, дополнителна консултација и преглед ќе биде неопходен во овој случај. Ми се чини дека имаме уште еден гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Поздрав до гостинката и вас. Благодарам. И едно прашање. Да. За болките на спондилоза и дискус хернија. Цели 3 години се оде на лекар. Од дискус хернија и накво. Болките никако не се облажуваат. Физикална терапија, банско лекување, МГ, се е направено. Операција закажаа нервот да се ослободе некако едно друго, после пак откажаа од државната болница. Болки никако не. Апсиња од 10 сорти, вакви неуробион, за болка, едно друго, се. Физикални сите. Накво чаре се нема. 3 години болката неизмерно толку болка голема што не може да однаде.
Многу болка. И не знам каде. Еве сега последниот пат во градска беме кај професорот Ико Тодоров. Болката никако не поминува. Ти вика тоа не оперативен зафат, вика ништо не правиме и не знам. Царе не знам кај да побараме. Ала многу и пријатно. Ви благодарам за јавањето. Вообичаено на упорно обстојувачка болка се препорачува нели консултација со хирург за да се реши проблемот поколку не помага ништо што е конзервативно. Зашто не сакаат да превземат хируршки третман и самите хирурзи, апсолутно не можам во случајов да кажам. Така, што значи дека еве советот од докторката е сепак прегледот кој што би требало да ги даде сите информации за да може да се даде конкретниот одговор. Имаме гледаш, добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Ја не слушам ништо. Ало? Добар ден, повелете. Јас сум на телефонот. Вие сте во живо сте, повелете со вашето прашање. Да прашам нешто. Да. Скоро цела година. Добро. Ало, со мене ви разговарате? Со вас разговараме, да, повелете, да слушаме одлично. Скоро цела година имам проблеми со нозе. Почна трпење од прстите па нагоре. Табаните не ги осеќам. Потоа почна грчеви. Сега имам грчеви дури и малку да се мрднам лежејќи на грб. На грб баш не можам да легам, малку на страна легам. И кога ќе се мрдна малку грчеви, дури диафрагмата ми се кревана. Направив кен на коски. Ми кажа дека имам проблеми со 12-тиот прстен. Пред 2 недели направив едно зрачење. Сега сум моментално здрвена од бол. Што ќе ми кажете, лек? Каков проблем со 12-тиот пршлен? Слушнете, предходно се имам оперирано 12-та, од 2012 имам оперирана дојка. Па мисля дека е тоа нешто од таму, за тоа правев на после. Добро, има прашање докторката за вас? Каков е проблемот со 12-тиот пршлен? Па не ми кажа докторот, углавно имам направено само едно скринизање, едно зрачење. Вика да направиме едно зрачење и сигурно ќе те попусти и ќе ти помине болката. Ама еве 2 недели боли, превише боли. А со нозете исто сум. Немам контрол. Сама не можам, што се вика, ни до туалет да отидам. Господјата наведе дека има и историја на друго заболување. Обично скенот на коски се прави во однос на други цели, други исследувања и испитување. Сметам дека апсолутно тој тип на заболување не е во корелација со денешната тема. Така. Иако дел од работите, што ги кажам, беа симптоми на беа симптоми, меѓутоа во однос на испитувањата што се направени во однос на историјата на заболување, апсолутно не е во корелација со денешната тема. Така. Тоа зрачење го имам правено на радиологија. На радиологија, да. Сосема е друг типот на заболување кое што треба да се превземе и да се третира понатаму. Да, ќе треба да се обратите кај доктор кој што е сепак стручен во таа област, односно конкретно за вашето заболување. Уна докаде што ние застанавме е диагнозата, начините на диагностицирање на спондилозата. Кои се начините и всушност како се диагностицира? Спондилозата најнапред се диагностицира со клинички преглед, односно пациентот ни кажува што го боли, ние прегледуваме што тегоби има и колку клинички имаме засегнатост на мускулниот и невролошкиот дел. Потоа следен чекор е рентген снимањето. Воколку сметаме дека има некое по-големо невролошко засегање, се оди на магнетна резонанца, затоа што само на тој начин можеме да ги видиме и меките делови на ткивото, односно дискус хернијата, патиштата на нервите и мускулниот дел.
освен коскениот. Во колку имаме се уште неразјаснетост во однос на состојбата и засегнатоста во притисокот на нервот, тогаш е возможно и електромиографија, односно тоа испитување со кое што се диагностицира спроводливоста на нервот и степенот на притисокот на врз нервот што се врши. И сето тоа заедно ќе ни ја даде комплетната слика околу состојбата на пациентот, за да можеме да знаеме како понатаму ќе оди лекувањето. Не секогаш, не кај сите пациенти, зависно од клиничката состојба и од оној првичен клинички преглед треба да се направат сите овие испитувања. И сега откако ќе се утврди диагнозата, следува начинот на лекување. Според одредената диагноза следува и одреден тип на лекување. Какви типови на лекување постојат? Кои се начините? Со една единствена цел првенствено да се спречи или да се намали болката? Да се намали болката и да се спречи прогресијата. Лекувањето може да го поделиме, ајде да речеме, во 3 фази. Првата фаза е акутната фаза, во која што во колку болката е многу силна. Значи, не изборуваме акутна фаза само ако имаме повремена болка или болка која што е минлива, или болка која што не е исклучително тешка и го ограничува секојдневното функционирање, тогаш значи зборуваме за болка која што е баш многу силна и оневозможува секојдневно функционирање. Се оди секогаш се оди медикаментозна терапија, зависно од степенот на болката, може да биде таблетарна, може да биде ампуларна. Значи може со лекови, може и со инекции, за да се смири најпрво болката и тој воспалителен процес кој што се јавил, и веќе преоѓаме во наследна фаза во која што најчесто се оди со физикална терапија за да се има потполно и комплетно смирување на симптомите во однос на нефункционалност и болка, за на крај да се заврши со една, ќе кажам, едукација со која што ќе за вежби, која што ќе спречи понатамошна можност за прогресија на тегобите или често нивно повторување. Колкав е процентот на луѓе кои што по првите симптоми или забележуваат дека нешто не е во ред и доаѓаат на преглед пред што се врши диагноза, зашто станува збор, и колкав е процентот на луѓе кои што доаѓаат веќе откако има прогресија на самото заболување спондилоза? Имаме гледач првенствено. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Се јавувам од Кавадар, ќе да прашам. Човекот е направен операција од рацета болем, собраќајка, при собраќајка. После тоа се јавува дискус хернија на третиот и четвртиот прслен лумбално. Од тоги наваки си одем и сам редовно на преглед во државна болница, редовно на преглед, се гледам на бања, физикално, туку Кавадарци, се едно друго, ама болките не престануваат никако. Операцијата вика е добро завршена, се е средено тоа што треба, и сега некој нерв околу третиот и четвртиот пршлен лумбално, демек подфанат. Дали може тоа проблем да прави, например, сега у сабота си дојди од Бања Банско и таму со масажа, со бања, со пливање, со едно друго се, а човекот болките ги има непрестанато. Не може нити по скали да се каче нагоре, нити по около да седне. Од време на време го пуштат, го фаќат, го пуштат, го фаќат. Совет? Напомена дека има и претходна травматска повреда, односно собраќајка. Опериране при таа травматска повреда после собраќајката или не? Да, опериране доктор Христијан Костов од државната болница го правеше. Баш кај со неврохирург сега последниот пат со доктор Александар Габриеловска, види, не види, вика, не е, вика, така многу за оперативен зафат, а нервот, вика, е оштетен однаден, а човекот болките ги има. И неуробион, дури е нексисто, тромадол, тоа страшни болки, кад се фане од прстот на надоле, од ногата, прстот на нагоре, цела нога трна и не осеќа никако. Болки чуз невидено, од оздола до горе, дури
ки стомакот доле, мислам на мездрата, во мекото место. Скроз, качо му се фане, не може нити да стане, нити да се исправи, нити по около да влезе. А на работа не е тргнат, на болување. Скроз е однаде. Чаре не знам. Или состојба каде што имаме провоцирана дискус хернија заради травматска повреда е нешто покомплицирано. Не секогаш можеме да го решиме проблемот. Болката да е нешто што го истоштува човекот и неможноста за комплетно функционирање. Дефинитивно би требало, што не помагаат ни сите конзервативни третмани кои што следеле после оперативниот зафат, да се консултира невролог за да се доиспита она што го зборувавме, степенот на притисок на нервот, емњето, за да се види дали сепак ќе се одлучи на повторен хируршки третман за отстранување на притисокот врз нервот или и при самата травматска повреда е толку оштетен да треба да се премине кон соодветни медикаменти кои што ќе го намалат болката. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете. Ми се, ако може да ме ноте. Ала? Сакам да прашам докторката. Да, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушаме, повелете. Јас отпорно имам дискус хернија и по цела кичпа ме боли, ама има болки во зглобов и болката дојде во ракава десна надолу. И примав 3 блокади калог 40 во зглобов. Ова. Се спират болките, а пак се појават. Добро? Тоа сакам да прашам. Вашето прашање е зашто... Каде примал господинот блокади? Во зглобот на десна рака. Во рамениот зглоб? Да. Добро. Имам дискус хернија, иначе има риски пилес дискус хернија. Вратна дискус хернија? Да. Сегашните тегоби се болка во раката? Во раката, надолу, од десната рака. Примањето на блокади во рамениот зглоб не е нешто што би ја решило проблемот, што би го решило проблемот со цервикобрахијалниот синдром, односно синдромот во кој што имаме компресија на нервот во вратниот дел и се ирадира кон подолжина на раката, иако болките во рамото знаат да бидат интензивни баш заради поминувањето на оној сплит на нерви кој што ја нервира раката, не е само проблем со самиот рамен зглоб. Треба да се решава проблемот во вратот. Дали тоа ќе биде воколку е многу болно, времена имобилизација со поставување на шанцова кравата, мека шанцова кравата за да се растирети притисокот, соодветна медикаментозна терапија, па потоа да се оди кон физикална терапија. Повторно не ја гледам потребата за блокади и не го решава тоа проблемот во овој случај. Да го вклучиме и следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Вака, имам проблеми. Ми се здрвија прстите на десната рака, палецот, показалецот и средниот прст. Имав болка, ненормална до лактот. Бев на магнетна резонанса, спондилозата се тоа го прави, тамо ми пишува C4, C5 и C5, C6. Со физикална терапија ништо, бев на масаже, сега болката ми престана, ама уште ми се здрдени прстите. Не можем да функционирам, нарочито јаболцицата на дланката. До кога тоа? Дали ќе пушти? Си правим вежбе сама дома. Не знам што понатам. Еве беше месец и пол, не ги осеќам прстите. Зависно од степенот на притисок, на компресија, болките може да траат и подолг период.
Здрвеноста, значи не секогаш се преминува веднаш само со физикални зависни или како е изведена терапијата. Меѓутоа има и други методи, напоменав, воколку е здрвеноста и болката и утрнатоста толку интензивна, да, пожелно е тогаш да се направи и растеретување со имобилизација, со мека шанцова кравата одреден период, значи не траен, затоа што тоа ќе ја направи мускулатурата на вратот мрзлива и атрофична, меѓутоа да се растерети одреден период, па потоа да се оди кон правилно решавање на проблемот. Следното прашање од гледачот кој што го имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Имам едно прашање. Јас сум опериран од сколиоза. Добро. Така да сега имам болки во кичмата, исто така од десниот колк ми е вадена, мислам, коска или не знам, тоа пред 20 години сум опериран. И сега имам болки во кичмата доле. Ми трпне еднаш лева нога, еднаш десна нога. Па, дали е тоа од операцијата од сколиоза или е ишијас или не знам, диагноза некоја. Добро, сколиоза е друга тема, но ајде. Сколиоза е друга тема, меѓутоа еднаш пореметување на статиката на арбитниот столб, колку и тоа да било коригирано, предиспозициите за развој на спондилоза и херниација во подолните нивоа, па и во погорните од местото на операција секогаш е поголемо во однос на луѓето кои што имаме, да речеме, релативно нормален арбетен столб. Сколиозите најчесто се оперираат во оној торакален дел, така да болките и тегобите што ги кажува господинот се веќе во однос на ишиалгија, што значи требало да се направи доиследување, снимка на лумбалниот дел и најверојатно се започнати дегенеративните процеси на лумбалниот дел од арбитниот столб. Стигнавме до превенцијата. Превенцијата како еден важен фактор кој останува збор за речиси сите заболувања. Се задржуваме повеќе и на тоа. Ќе слушаме колку и како може да се превенира кога е спондилозата во прашање, но и ви имаме гледач. Добар ден. Добро. Поздрав до воителката и до докторката. Добро, сепак имаме. Поздрав и до вас. Едно прашање ако може. Може, секако повелете. На години од 70 години, 4 години, болки имам во лумбалниот дел на кичмата и во вратната кичма. На лекар секаде е модерно, имам правилно магнетна резонанса. Ми имаат кажано дека имам T3 или 4 L3, L4 таму. Цел арбет ми бил некако искривен и S1, S2 на вратната кичма. 35% само сум имала проток на арбетниот мозок, 65% ми било запушено. За операција никај не се нафаќаат. Магнет имам правилно за трепата, а од колена надоле нозите не ги осеќам дека се мој. Ги влечам, раците, двете раци исто така не ги осеќам, а болки ужасни. Какви лекарства немам примено? Не терапии, не преку ампула имам примено инекции, што се доста скапи по 3000 и нешто, сум ги купила, после сум почнала со тие апчиња, па да ги пијам едно 15-20 дена. Многу таму гама, други, не знам, не ги знам дори апчиња. Ама болките не ми песнуваат. Во моментот пуштаме инекции витамински од 250 динара, какви се шо, еден ден ќе малку ќе попушти, друга ден па ќе ме пати. Значи, толку болки ја имам што не знам што да правам веќе. Не знам. Ќе ја молам за еден совет, ако може ми да. Ќе ја молам. Поздрав и фала на одговорот. Ви благодарам за јавањето. Со оглед на возраста на госпоѓата и правила и нели магнет неколку пати има промени по целиот рбетен столб.
Не помага и ниту медикаментозната, ниту физикалната терапија. Во овие случаи, заради болката, апсолутно е невозможно да им препорачаме дека треба да се раздвижат или бидејќи се во еден затворен круг. Во овие случаи обично препорачуваме аплицирање на некои помагала од типот на лумбални појаси или тораколумбални појаси, кои што заради недостаток на соодветна мускулатура ќе ни бидат вештачка поддршка за растеретување на арбетниот столб и делумно намалување на тегобите. Тие помагала не се носат во текот на целиот ден, се носат одредено време при активност или кога работат нешто по дома, меѓутоа сепак не се вештачка помош со оглед и на возраста за да се олеснат тегобите. Да го слушаме следното прашање, во еден проблемот кој што го има гледачот. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Ве молам, јас ве поздравувам во студиото и докторката. Имам две прашања. Да. Едното прашање е кога ќе станам од спиење на сабајле или седам подолго време, многу ме боли петата и ми трнее ногата. Второто прашање е ме болат двете рамења, левото и десното, што порано сум идел на терапија физикална, па ми поминувале и 10 години сум немал проблем. И сега па почна да ме болат двете рамења и лево и десно и уздрбетот надоле ми трнее, грбот ми трнее. Ве молам, што треба да правам? Повеќе симптоми во еден склоп, значи болка во обете рамени појаса, трнење во грбот, трнење во стопалото, да, болки во петата, болки во петата. Значи апсолутно многу симптоми ставени на купче, меѓутоа потребен е детален преглед во кој што ќе се разграничи потеклото на сите тегоби и да се види кои следувања треба понатаму да се направат за да се најде коренот на болеста, односно потеклото на болеста, па за да може да се решава конкретниот, не само симптоматски боли ова или боли тоа, туку да се најде вистинскиот причинител на болеста, па да се оди кон негово решавање и отстранување. Така, и од таму соодветен третман. Имаме гледач, така, да, добро. Добар ден. Добро, благодарам. Добар ден. Ало? Добар ден, ве слушаме, повелете. Добар ден. Овде кај гледач од Скопје. Работам како висококвалификуван возач, а имам дискоскерија на 4 и на 5 пршлен. Поднесов документација за на комисија и бара промена на работно место, пошто од тие болки што ги поседувам, не можам да работам повеќе. И бев одбиен. Дали ми следе да ми каже докторката мене промена на работно место? Тоа се веќе законски нормативи за кои што апсолутно не би можела да коментирам. Доколку имате прашање со вашето заболување, да, понатаму не би можеле не можам да одговориме на вашето прашање. Стигнавме до превенцијата, рековме, да се задржиме на превенцијата. Во дел од нашиот разговор споменавме дека може би најсклонни кон ова заболување покрај што кажавме што се појавува во подоцнежните години, порано, сега веќе и во помлади. Исто така, целна група на ова заболување се и оние граѓани кои што имаат работно место каде што поголемиот дел се во седечка положба или пред компјутер, затоа и се вели заболување на компјутерскиот човек. Така што тука кога е превенцијата во прашање? Работата е таа, мора да седат и да работат, така? Прво, редовно вежбање, значи навика за физичка активност уште од детска возраст. Кога ќе стекнеме тогаш таа навика, апсолутно ни станува потреба во текот на животот и подобро е со време да вежбаме, отколку да го се појави проблемот, па после тоа принудно да мораме. Меѓутоа, во секој случај, соодветната и правилна физичка активност многу помага во превенцијата на дегенеративните заболувања на целиот мускулоскелетен систем, потоа активност во текот на работното време. Секогаш знаеме дека седнуваме на столче и знаеме по 4, 5, 6, 8 сати да
не станеме и да работиме. Меѓутоа, повторно е самосвесност и да го навикнеме самото тело дека на секој час до час и половина треба да се има 10 минути активност од прилика или ја велам да станат од столчето и да прошетаат до тоалет, не знам, до надвор, кафе, да се размрдаат, за да се раздвижи мускулатурата и да не биде во таа положба константна, принудна, која била долг временски период, за да се интензивира циркулацијата и да ги нема потоа тие тегоби. Баш навика дека на секој час, час и половина треба да има некои си 7 до 10 минути раздвижување. Тоа не е губење на време во текот на работата, затоа што многу повеќе чинат после тоа и боледувањата и сите Поголеми се последиците, така. Последици во однос и на работата и на самиот вработен, отколку ако се стекне оваа навика за повремено раздвижување во текот на работното време. Ги споминавме на почетокот и децата, кои што нели од мала возраст треба да се внимава, дали на седење со часови во клупите на училиште, исто и дома пред компјутер, што е често. За денешните деца, особено совет или препорака кон родителите. Од тие се оние кои што треба да внимаваат на своите деца, бидејќи децата се заигруваат. Децата се најмирни кога ќе им дадете уред во рацете, таблет, телефон или телевизор пред нив, тогаш се најмирни и најмалку не замараат после работниот ден, меѓутоа апсолутно ако не повеќе, барем заедничка физичка активност, наместо саат време пред телевизор, саат време заедно шетање надвор во природа со децата е нешто многу повеќе отколку неправење на апсолутно ништо. Секогаш добродојдено анимирањето со спортски активности за децата во било кој проблем, поглед пред се здравствен. Имаме гледач и тој ќе биде последниот гледач за денес. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Сакам да ја поздравувам докторката и водителката. Поздрав и до вас. Да го слушнеме вашето прашање. Сакам да прашам докторката, ме болат ноите од колената надоле. Без на сликање и ми ги сликаа ноите, кажаа ми шилци. Дека имам многу болка во десната нога и то од страната на ногата. Што би можело да биде? Употребувах ги инекциите, пуштах инекции Мовалис, инекции, пила сам ги акчињата Хондроинт и што може да биде тоа? Шилци во арбитниот столб или каде? Што е снимано? Дали сте се уште на линија? Не. Се исклучи гледачката. На линија сте? Да, на линија сме. Има докторката прашање за вас, слушнете внимателно. Што снимки правевте? Што е снимано? Од колената надоле ми ги ноите снимаа. А каде ви најдоа шилци? Па ми најдоа кај средината од колената до прстите. Појавувањето на остеофити не е право само дозволено на арбитниот столб, туку може да се појави во било кој зглоб од телото. Може да се појави во рамен зглоб, колен зглоб, скочните зглобови и малите зглобчиња на шаките. Апсолутно не е дека може овие остеофитчиња да се јават само на арбитниот столб. Нивното појавување значи притисок, иритација, затоа што тие секогаш или притискаат соседна коска или го притискаат лигаментот или тетивата што се припојуваат блиску до нив и создаваат воспаление и болка. Сето тоа за жал е дегенеративен процес кој што апсолутно не можеме да го измениме. Соодветна медикаментозна терапија, соодветна физикална терапија ги олеснува тегобите и ги намалува болките.
тука ќе завршиме денешната тема, на што укажуваат болките во вратот и грбот и како против спондилозата. Јас верувам дека еве со нашиот денешен разговор, при тоа со оглед на големиот број јавувања, за жал многу од нашите гледачи или граѓаните се соочуваат со ваквото заболување, па верувам дека со советите и препораките и со објаснувањето на оваа тема, барем малку и во одреден дел помогнавме. Тоа е и нашата цел на Алфа Ординација. Вам ќе ви се заблагодарам што бевте денес заедно со нас во овој час и повеќе, час и 15 на минути, каде што имавме можност да ја обработиме детално оваа тема, а верувам во следна прилика и на следна тема која што ќе биде исто така добра за нашите гледачи, за подетални информации кон одредено заболување. Благодарам на поканата. Ви посакувам убав ден. Денес разговарав со доктор Аница Хаджи Петрушева Јанкиевиќ, специјалист по физикална медицина и рехабилитација од Аџибадем Систина, а зборувавме за тоа како против спондилозата и болките кои што таа ги предизвикува. Што се однесува за утрешната тема во средниот ден од неделата, ќе слушнете во продолжение како најава за она што утре точно во 12 часот ќе го гледате во Алфа Ординација. На секој од нас му се случува да рчи повремено, но ако тоа се случува често, може негативно да влијае на квалитетот и квантитетот на вашиот сон, како и на сонот на вашето семејство. Она што е важно да се знае дека не секое рчење е исто и е предизвикано од исти причини. Ако навремено се утврдат причините за рчењето, тогаш истото може навремено да се спречи, а сонот да се врати во мирен тек. Една од причините заради кои некои луѓе рчат е вишокот на ткиво во носот и грлото. Исто така, позицијата на јазикот во текот на ноќта може да предизвика рчење. Кај некои луѓе јазикот се повлекува во грлениот отвор во текот на ноќта, со што доаѓа до попречување на протокот на воздух и се создава непријатен звук. Возраста е исто така фактор кој влијае на рчењето, бидејќи со зголемување на бројот на годините, отворот на грлото се стеснува, а мускулниот тонус се намалува. Мажите имаат вродено потесен грлен отвор, па затоа и почесто рчат. Носот и синусите се следниот причинител на непријатните звуци. Кога синусите се воспалени и воздухот не проаѓа низ носот, се создава вакуум и се испуштаат непријатни звуци. Покачената телесна тежина или наглото излегување од форма исто така предизвикува рчење заради наглото опуштање на мускулите. Алкохолот, пушењето и лекарствата се следните виновници на листата на причинители за рчењето. Ако во текот на ноќта најчесто спиете на грб, веројатно и многу рчите, бидејќи тогаш мускулното ткиво во грлото се опушта и го попречува циркулирањето на воздухот. Еден од фактите на кој треба да се внимава е дали се работи само за вообичаено рчење или истото е показател на тешко нарушување на дишењето во текот на ноќта, кое се нарекува слип апнеа, која е потенцијална опасност по животот, а за која треба лекарска помош и третман. За ноќното рчење или слип апнеата зборуваме утре во нашата Алфа Ординација и ги очекуваме вашите телефонски јавувања. Тоа е утрешната тема, затоа ве покануваме утре точно во 12 часот да бидете со уште една нова Алфа Ординација и со мојот колега Гоце Андриевски. А за денес ќе ви се заблагодарам за вниманието и учеството во денешното издание. Ви посакам да останете во добро расположение, во добро здравје. Тоа е секогаш нашата порака. Уживајте со програмата на Алфа, како и во новото издание на Збор по збор со Искра. Довидување.